Премиерот Зоран Заев ќе одговара за подкуп откако повисокиот суд ќе пресече дали видеоснимките кои му протекоа на обвинителството може да се користат како докази. Неговата одбрана побара од кривичниот суд оваа снимка да ја издвои од доказите бидејќи беше објавена во медиумите, а се работи за тајна снимка. Но судејката Дијана Гројевска-Илиевска го одби тоа. Затоа денеска закажаното ручиште го одложи за да се види одлуката на апелациониот суд. Се работи за нашето барање од претходното рочиште, за јавно објавените докази, не смеат да се користат во судска постапка. Секако судот го одби нашето барање, ние се жалевме до апелација и сега на 27 ноември е закажена таа јавна седница на апелација. Сепак апелација за да донесе одлука должна е да побара мислење од вишото јавно обвинителство. Од овој суд за ТВ-21 вела дека содржината на мислењето ќе биде позната на јавната седница. Апелациониот суд претходно побара мислење од вишото јавно обвинителство од каде што добивме информација дека е изготвено. Според досегашната практика тоа ќе биде образложено на самата јавна седница од страна на обвинител, која ќе се разгледува на 27 ноември. Случајот против Заев, Министерството за внатрешни, предводено од тогашната министерка Гордана Јанкуловска, го обзнани пред две години во моментот кога тој како лидер на социјалдемократите презентираше една од бомбите во универзална, но пред истрагата да резултира со обвинение, видеоснимките преку YouTube каналот протекоа во медиумите. Но до ден денеска истрагата на обвинителството не даде одговор како снимките прибавени со пимерките завршија во медиумите. Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција се уште работи на откривање на IP адресата и потеглото на снимките во врска со предметот за кој покажувате интерес. Во случајот подкуп Заев е обвинет дека како градоначалник на Струмица побарал подкуп од тамошниот бизнисмен Иван Николов Сачевалиев во вредност од 160.000 евра, односно по 2 евра за метар квадратен градежно земјиште, за кое Николов бил заинтересиран да го приватизира.